Со положување на свежо цвеќе пред споменикот на народниот херој Кузман Јосифовски Питу во Скопје, денеска се одбележаа 73 години од загинувањето. Делегации на град Скопје, општина Карпош, Сојуз на борци, училишта и граѓани беа дел од одбележувањето на годишнината. Кузман Јосифовски Питу е еден од најславните имиња на народноослободителната борба во Македонија и еден од нејзините главни организатори, организатори на првото заседание на АСНОМ и автор на неговите државотворни документи. Во чест на народниот херој и одбележување на патрониот празник на Тетовската касарна пак, покрај положување на свежо цвеќе пред бистата на народниот херој, се одржа и пригоден говор на подполковник Игор Спасеновски. Во секојдневните битки со непријателите на слободата, на социјалната правда, Кузман го гледаше вистинскиот пат на револуционерот. Тој често повторуваше: „Ние треба да бидеме готови на секаква жртва за доброто на народот, но не со зборови, со дела.“ Раководејќи се од тие принципи, тој во својата активност го подреди целиот свој личен живот на делото на револуцијата, на борбата за ослободување на својот народ. Одбележувањето на 73 годишнината од смртта на Кузман Јосифовски Питу е составен дел и од армиските активности предвидени за одбележувањето на 25 годишното постоење на Армијата на Република Македонија.